Здраво, ова е бонус издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е продолжението на серијалот посветен на филмските великани, а ова издание ќе биде наменето за најквалитетните филмови на Роберт Бресон. Секој месец си приуштам по еден филмски маратон од маркантни режисери кои оставиле силна трага во филмската историја и во февруари оваа година на ред дојде уникатниот француски режисер Бресон и гледањето на неговите 14 филмови. Овие ретроспективи се со цел да се утврдат обележјата на стилскиот израз на режисерот, еволуцијата на неговата филмска поетика низ епохата, на структурално тематско или формалистичко рамниште и давање до знаење колку се овие дела релевантни денес. Секако, листата на филмови постои само за да се фаворизира некаква селекција, која што во овој наврат на прегледнување ми остави најсилен впечаток, кој во некоја идна ретроспектива ќе подлегне на промени. Целта е заинтересираните да бидат изложени на најквалитетните дела, а комплетистите да ги пополнат празнините во нивното гледачко искуство. Роберт Бресон е предвесник и родоначалник на францускиот нов бран, иако не учествува во него. Тој е зачетник од кој учеле и Годар и Трифо, меѓутоа е современик на Ренуар, но и на Коктон, со кој има и соработувано, но Бресон е во својствена категорија сам за себе. Тој целел да осмисли нов јазик на филмската уметност, кој го нарекува кинематографија, автономен уметнички јазик, со собствена филмска граматика, кој ќе го издвои од останатите уметнички гранки. Бресон ја започнува својата кариера пред Втората светска војна со слепстик комедија, а за време на војната 18 месеци станува затвореник во воен камп во Германија, при што филмскиот израз драстично му се менува, снимајќи серијал на филмови со затворски мотиви, во кој акцент се става на физичкиот перформанс на натуршчици, а не на психолошкото длабење на ликовите, мешајќи го тривијалното со трансценденталното. Снима дури и еден периодичен филм, а филмовите му стануваат похерметични како напредува во кариерата, кај што преку индивидуалното се обидува да ги прилежи болестите на колективот, доведувајќи го до екстрема односот помеѓу Ерос и Танатос. Како што Бресон си зема за право да го реобмислува филмскиот јазик, така јас ќе употребам една терминолошка дистинкција, која е моја кованица, која што сакам да ја наметнам за одгатнување на неговиот зачудувачки стилски израз, а тоа е терминот неутрализам. Овој термин ги вклучува и подразбира потребите на Бресон да ги осиромаши моделите од потребата за глумење и изучување на улогите, да ги умртви нивните емоции, да го отстрани исценирањето на моделите позајмени од животот, а не од глумечките кулуари, затоа што заинтересиран е за тоа што тие го кријат од него, односно сугестивно посочуваат дека можеби го носат во себе. Се смета себе си за создавач со помош на камерата преку кинематографијата, а не репродуцирач на театар или на уметнички слики. Кинематографијата за него е пишување со подвижни слики со звук, кај што актерите се во туѓина и него говорат тој јазик, потиснувајќи ги намерите на моделите. Глумечките проекции не го интересираат. Тој инсистира на бегство од еманирање на емоции, затоа што тие за него се симулација, односно симулакрал на постоечки емоции, кои се копија на нечии туѓи чувства, бидејќи се репродуцирани. Тој копирањето го препушта на машините и креирањето на луѓето, затоа нетренираните модели за него зрачат со индивидуализам. Бресон е симплификатор. Се обидува да ја занемари извежбаноста на нечија глума, за да продре до вистинската природа на луѓето, иако бил свесен дека нема апсолути во филмот, кој ниту е комплетно театарска дисциплина, ниту реална. Само да појаснам, Бресон не користи професионални актери по снимањето на The Ladies of the Bois de Boulogne од 1945 година, па затоа најмува луѓе кои ги нарекува модели, а не актери, инспирирано од сликарството, кои моделираат за него, што е императив за да го долови посакуваниот лик. Прво бара луѓе кои содржат морална сличност со ликот, а потоа ги бира по интонација и интуиција, ги изморувал со мношто дублови за да говорат безволно, рамнодушно, без да ги глумат со нагласена фацијална експресија улогите.
Со овој пристап тие се движеле по автоматизам, со воздржаност на размислата на моделите, иако во овој корпус на инстанци важно е тоа што го мислат и гледаат, а не што глумат, но не се отклонува од потребата да ги улови нивните гестови и гримаси. Важна компонента во нивната поставеност е Бресон да не дискутира со нив за мотивацијата на ликот, туку што е значенски важно да кажат и како да се движат, тенденциозно контролирајќи ги нивните нагони, меѓу другото своевидна антитеза на театралното експресивно преглумување, но не се отклонува од намерата да иницира и проектира емоции кај гледачот. Бресон неретко е елиптичен во монтажата, постапка која има за цел да му остави простор на гледачот да ги пополни празнините со проектирање на ликовите. Користи минималистички, ригиден сет на правила, во даден манир, уметноста за него доживува процуд, исклучиво под рестрикција, под самозададена автохтона обструкција. Преферира монолог наместо диалог, не бара ликовите говорат со себе во еден филмски солилокви, обидувајќи се да ги допре гледачите со релацијата помеѓу подвижните слики. Тој ја менува формата во склоп на ритамот, без начела на психологијата и без позајмување на средства од театар. Тој филмот го гледа низ призма на слики кои ја исклучуваат идејата за слика, а филмот го образуваат релациите на индивидуалните делници, односно за него драматиката ќе се роди од корелацијата на недраматуршките елементи, нудејќи истражување на себе си, не со помош на зборови, туку со превод во слики, стил кој за него не е техника. Бресон го илустрира кажаното со екземпларот во кој една боја во сооднос со друга боја добива ново значење. Тој ги пегла сликите, ги плоснува, без да акцентира кадри помеѓу. Тој не сака да деформира и измислува луѓе, туку да ги користи постоечките, за да создаде нов, рамномерен, конзистентен и кохерентен сооднос, па затоа образува течен, хомоген ритам на невпечатливи кадри, наспроти фотографиран театар, правејќи ги неговите филмови неатрактивни за окото, кое се задоволува само со филмски спектакли. Лови инстанции и спонтанности за засилување на неизвестноста, затоа очекуваната слика, односно шематското клише, е несоодветна флоскула за него, иако и самиот станува роб на собствениот предвидлив формализам. Рацете за него, иако на прв поглед би биле фетишистички еквивалент на нозете кај Тарантиновите филмови, но Бресон сметал дека рацете се движат без наше мислење, па затоа ги кадрира да бидат носители на действието, кои не се секојаш во наша контрола, но се под автоматизам, средство за доловување на економична експресија. Најчесто користи 15 мм леќа, ретко ги именува во текот на филм, тоа за него е како менување на очила. Камерата не е за него метла, смета дека непотребни се прекумерните трекинг кадри и панорами, затоа што тоа не кореспондира со движењето на окото. Склон е да прави повеќе дублови, затоа што се споредува со сликари кои со секој нов обид на иста тема се поблиску до зацртаната цел. Користи музика само во служба на сликите, нема диегетска музика во кадар, освен во Four Nights of a Dreamer, каде е требна за доловување на духот на Парис. Несомнено дека ритамот го оформува звуците на отворање и затворање на врати и прозорци. Според него, филмовите преплавени со музика не спречуваат да видиме дека ништо нема во кадрите. Свесен е дека музиката е силен модификатор на реалноста во филмот, како дрогата и алкохолот во реалноста. Со звук се изолираат ликовите, но и со звук кажува што точно се случува надвор од екранот, затоа што звукот евоцира слики во главата на гледачот. Тој е поклоник на девизата на редукцијата, не употребувај две виолини кога една е доволна. Во неговата филмска концепција можам да констатирам дека ќе забележите зачестена употреба на животни, врати, нестилизиран говор, христијански догми, крупни планови, контемплативно дистанцирање, ригорозно, односно економично сведување на делото на основните елементи. Бресон е методичен, визуелен организатор, опресивен, скрупулозен, воведува чекање и трпение во секој аспект на делото од двете страни на платното. Овековечува секојдневен, монденски живот со постепено отстранување на емотивната содржина од делото, со кубење на психолошката состојба на ликовите, ги соголува од детали и ликовите и нивните соодноси, не дозволувајќи му пристап на гледачот до иманентниот онтолошкиот свет на протагонистите на емоционално рамниште, што создава една своевидна репресија и кај гледачот со овој филмски механизам,
Конзервираност која неминовно е да се прелее, како во мојот случај. Продуцира емоции детерминирани со отпор кон емоции. Не изискува солзи од гледачот со солзи на модел, туку со самото кадрирање. Твори со белина, тишина и смиреност. Кинематографијата за него се разликува од филмот, кој станува овековечување на театар. Кај него ќе забележиме премрежмје на католицизам и садизам, натурализам и неутрализам. Дневничарењето е една од малкуте психоаналитички алатки кои ни ги допушта Бресон. Тој го прича филмското дело на неговата основна елементарна конституција, сведена на ригидни компоненти. Тој не дозволува мизансцен да му ги проголта моделите. За него чувствата евоцираат настани, а не обратно. Бресон смета дека тој што умее да работи со минимумот, може и со максимумот. Тој што е навигнат на максимумот, не може со минимум. Работи со импресии, сензации, интонации, следи импровизации, за да го привлече вниманието на гледачот. Тој не разубавува и не грдее и не повторува употреба на модели во повеќе филмови. Експресија преку компресија е неговата мантра, создава без додавање, туку со одземање. Ја цеди барата за да ги извлече рибите. Кај Бресон филмот најпрвин се раѓал во неговата глава и умирал на хартија. Воскреснат е од живите луѓе и вистинските објекти кои користи, кои се убиени во филмовите, но се подредени, наместени и проектирани за да живеат повторно како цвет во вода. Факт е дека изучува луѓе, но на стилистички визуелен начин. Публиката останала нељубопитна, инвеститорите не смели и завршил со 14 филмови за 40 години. Не сакал да прави компромиси со своите дела, догмастичен автократ е во тој поглед, па затоа голем број на сценарија останале неснимени, како сценариото за библискиот Дженезис, затоа што Бресон не можел да собере пари, бидејќи е непрофитабилен автор и инвеститорите биле несигурни во раководењето и вложување на поголема сума на пари во буџетот. Последниот кадар во кариерата е поглед низ отворена врата во кафуле во Ларжант. Бресон е изучувач на мртви јазици и филозофија, сликар, пианист, фотограф, кој решил да се изразува во филмската уметност, која ја нарекува кинематографија, односно неговиот начин на пишување, чувствување, опонирање на традиционалната филмска граматика со неговите самозададени параметри. Одбивал да оди во кино затоа што филмовите за него биле репликанти во театар, а не уметност сама за себе, налик неговите дела. Ја мразел дури и кованицата артхаус филм, сметајќи дека тоа се шупливи филмови без уметност, докажувајќи дека на неговата ароганција немало крај. Листата на современици на Бресон е бесконечна. Ханеке, Шредер, Егерс, Линклетер, браќата Савди, Акерман, а посебно Тарковски кој сметал дека Бресон е филмски гений. Тарковски и Бресон добиваат награда на истата година во Кан, на кој Орсон Велс им ја доделува. Верувам дека сте слушнале за изјавата дека Бресон е за францускиот филм, тоа што Достоевски е за руската книжевност и Моцарт е за германската музика од страна на Жан-Лук Готар. За Пол Шредер тој е еден од најзначајните духовни артисти, а за Трифо неговиот филм е поблизок до сликарството отколку до фотографијата. Според Жан Кокто, тој се изразува себе си кинематографски, како што поет се изразува со неговото пенкало. Андреј Тарковски можеби најдобро посочува во Sculpting in Time дека Бресон, кој можеби е единствениот режисер, кој постигнал фузија на финишираното дело со концептот, кој претходно теориски го формуларизирал. Во овој поглед е еден од најконзистентните артисти. Негов водечки принцип беше елиминирањето на тоа што се оквалификува како експресивност, тенчајќи ја границата помеѓу сликата и вистинскиот живот. Нема специјално внесување на материјал, ништо нападно, ништо што мириса на намерно генерализирање. Него го интересирале погледите само на две личности, едната се нарекува Бергман, а другата Бресон. Ви издвои филмови кои се репрезентативни и за неговите филмски почетоци и за подоцнежните остварувања, со кои се надевам дека ќе биде опфатена шареноликоста на неговите тематски одредници. Започнуваме. На петто место се наоѓа Мушет од 1967 година, филм за малото девојче од селце кое преживува одвратни насилни чинови, се вовлекува во туѓ криминален подвиг и од преживување на физичка и психичка тортура решава да го одземе животот со фамозното тркалање кон водата. Смртта е единствен излез за неа. Филмот е своевидно надополнување на Аухасард Балтазар, кој се појавува една година по него, и девојката го зазема местото на магарето во филмот. Првите и последните сцени се проследени со музика.
Во ова дело не само што Бресон може да ја изрази неговата латентна женоомраза преку свое главото и омразено девојче, туку сведоци сме на ликови сегрегирани од општеството, изолирани поединци, маргиналци покажани со прст, како во сцената во Сладкарницата, во која селските зборувачки се однесуваат надмено кон девојчето. Надин Нортиер е полн погодок за улогата на Мушет со незината пргавост и пркос, а Гислен Клокет го снима овој филм кој има прекрасни кадри на дневно светло кои се двојат колку и да негира Бресон. Женски преживувач кој може да се порамни со Камен Си, Насреден мир, а не на военото лудило, или ако повеќе сакате Апу трилогијата на Сатјаджит Рај, представува индиски пандан на преживеаната агонија. Суров и безкомпромисен филм во кој се надзира прелевањето на рок-н-рол културата во сцените од карневалот. На четврто место се наоѓа Пикпокет од 1959 година, филм за Мишел, кој е джепарош, крадец кој е под постојан надзор на полицијата, кој е воден од алчност, подготвен да ја продаде слободата за 1 франк повеќе. Крадењето е единствен начин на кој што се изразува, обсесија поради која ги оттргнува блиските од својот живот. Пикпокет е душевна екранизација на Достоевски, иако негира Бресон дека се позајмува со мотиви од злосторство и казна. Интригантно прикажување на механизмот на размислите на еден криминалец со надсинхронизацијата на гласот на компулсивниот крадец, составен дел од затворскиот циклус. Меѓутоа, овој протагонист е заробен во главата, иако неговото тело е слободно, комплементарно на претходниот A Man Escaped. Во овој филм јасна индикација е безволната глума на скршениот актер, кај што се остава простор за проектирање и носење суд на гледачот. Кинематограферот Леон Санри Бурел во крупен план ги става дланките на најмените кратци за да ја имаат главната улога, кои се причинитело зашто бил филмот забранет во Финска. Во овој криминалистички филм, во кој забележуваме игра на мачки и глувци, исклучен е мотивот и фокусот е ставен на чистото действие, на кое се стремел Бресон. Филмот има слични мотиви со Pick Up on South Street од 1953 година на Самуел Фулер, а верувам дека Орсон Велс кој има погледнато филмот пред да го сними F for Fake од 1973 година. Вешто одработен филм за човекот кој се саботира самиот себе си со предаденоста на автодеструктивниот начин на изразување, што исто така го издвојува овој протагонист од колективот. На трето место се наоѓа Diary of a Country Priest од 1951 година, филм за резигнираниот свештеник кој доаѓа во селската парохија и се соочува со негостопримливото локално население на зборувачи, потценет од повозрастните свештеници, препуштен на самотија и болки во стомакот, што го сведува на ригорозна диета на лепи вино, станувајќи носител на туѓите греови, на ликови кои немаат грижа на совест. Минимализмот доаѓа во преден план на ова дело, како и внатрешниот монолог на свештеникот, кој доаѓа до израз преку дневничките записи, кај што се тестира вербата, трпението, невиноста. Ова е прв филм во кој Бресон исклучиво се подпира на натуршчици, нема музика, филм кој го најавува стилскиот премин во филмографијата. Користи дисол во монтажа, а Леон Санри Бурел снима план-контраплан во кадрирањето на диалозите на свештеникот. Ова беше филмот кој остави најсилен впечаток врз мене и изнуди емоционална реакција во прегледувањето, баш поради рестрикциите кои ги наметнува Бресон на моделите, образувајќи го тој со однос на акумулирање и ослободување на потиснатите пориви. Филмот не само што му е фаворит на Тарковски, туку е првиот филм на Бресон кој ќе биде награден во Венеција. Не е далечна аналогијата помеѓу свештеникот на Бресон со Жерар Депардје во Under the Sun of Satan од 1987 година, ниту пак со свештеникот од современикот на Бресон Шредер во неговиот First Reformed. Иницијална каписла за торпедирање на Бресон во Великаните. На второ место се наоѓа A Man Escaped од 1956 година, филм за француски војник кој станува заробеник во германски воен камп за време на Втората светска војна. Поставеност на лик која е многу сродна со преживеаниот терор на Бресон како воен затвореник, па по тие мерки создава лик кој за разлика од Пикпокет може би е физички невозможен да биде на слобода, но во неговата глава тој е веќе слободен како птица и може да го намириса свежиот воздух надвор од затворот.
Фокусот на Ленс Андри Бурел во овој филм е ставен на дланките, кои се алатка за доближување на затвореникот до слободата, планирајќи го своето бегство. Бресон го филтрира својот стил и порамнува на основните филмски ресурси, налик неговиот протагонист, го базира на обсервација, минимализам, трпение и документаристички реализам, неретко иземајќи го снимањето на ликот на бегалецот, со кој не можеме да се поврземе како гледачи доколку не внимаваме на искажаниот шепот на затворениците во ноќта, но и внатрешниот монолог низ кој се кова планот за бегство. The Silence of the Sea од 2004 година може би е најблизок до овој период на окупирање на Франција на филм, но јас паралела ќе повлечам до сите филмови за бегство од затвор кои се под влијание на овој филм. The Great Escape од 1963, Papillon од 1973, Escape from Alcatraz од 1979, The Shawshank Redemption од 1994 и серијата Prison Break. Ниту еден затвореник немаше да избега од затвор да не беше овој филм на Бресон. На почесно место се наоѓаат A Gentle Creature, The Trial of Joan of Arc, L'Argent, The Devil Probably, Four Nights of a Dreamer, Angels of Sin, Lancelot of the Lake, Les Dames du Bois de Boulogne. На прво место се наоѓа Аухазард Балтазар од 1966 година, филм за магарето Балтазар, кое што е малтретирано од преминот помеѓу неговите собственици, кои го злоупотребуваат за извршување на нивните задолженија и на крај го казнуваат. Брилијантен филм во кој нетренираното магаре е најекстремниот модел на протагонист кај Бресон. Инспирацијата секако дека се повлекува со Идиот на Достоевски, во кој што фокусот на гледачот треба да се впери во експликацијата на суровиот свет кој што го обкружува, односно безчувствителните пијаници кои го малтретираат животното, багабонтите со рокабили манир кои што ја вивнуваат во пламено пашката на магарето и девојките кои ги сакаат лошите момци и си го добиваат тоа што го сакаат. 7 смртни греови се олицетворени во обкружувачите на магарето и садистичкиот сооднос кој што го воспоставуваат со него. За да се направи паралела со дијагнозата на малото место, може да се впрегне со The Last Picture Show од 1971 на Питер Богдановиќ, кај што е прикажана детеријацијата на Тексас, или военото лудило на The Painted Bird, кој е применлив и врз мушет, кај што по стапките на Балтазар се движи малото девојче и исто како и во тој филм, Гислен Клокет го завршува трагичниот живот на Балтазар со еден кадар во кој животното е преморено од тегобното постоење и престанува да живее на среде поле. Филмски документ за човечката суровост, изживување и неблагодарност. Маестрално дело. Ова беше бонус изданието на дигиталната архива Видеологија, посветено на изборот на 5 најквалитетни филмови на Роберт Бресон. Доколку ви се допадна, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Постигнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!